ние група на ентузијасти прв пат годинава во склоп на изложбата изложуваме украсни птици, гулаби и други ситни животни, папагали и друго. Има ли интерес за вашите штандови? Па да, да. Изложбата е ревијален карактер, значи не е надпреварувачки оваа година. Чисто младите да се запознаат со птици, со домашни, да ги сближиме, да ги заинтересираме на некој начин. Може идни одледувачи ќе бидат. Имаат ли некое познавање од оние што помина? Сигурно сте разговарали. Да, имаат и познавање, има и прпа со гледат некои животни, има дечиња што се распрашуваат што е, зошто е, како е, дали се како се чува, гледува и така. Задоволни сме, имаше и доста посетители и вчера и денеска. Утре трет ден, последен ќе биде и продажен салон, берза на животни птици, ќе има многу повеќе. На ова манифестација конкретно Агромак прв пат учествуваме, а лани бевме и на сајмот на мед што се организира традиционално на градскиот плоштад, а годинава сакавме да пробаме и на овој сајмов дека заедно со сите други поголеми производители во земјоделството, ние сме сепак мали производители, незначителни во однос на овие други со машинери и со се, ама сепак ова е еден семен бизнис, фамилиарен бизнис кој може да донесе дополнителен приход на едно мало семејство. Од производи имаме само мед во повеќе амбалажи, поголема помала. Мечето ни е исто стандардна амбалажа, вечен дизајн. И еден интересен производ е Коко Чоко. Децата го сакаат, тоа е мед, 90% мед и 10% какао, чисто какао. Ние, значи, на овој сајм се представуваме со разноврсни рачни изработки, тоа е со хеклање, со ткаење, со украсување на стакло, монистра. Сакам да кажам исто за оваа година првпат представуваме и нешто на дрво, тоест декупажни елементи. Баш сме задоволни што сме дошли у Македонија на овај велики меѓународни фестивал. Баш сме прво прие свега желим да се захвалим домаќинима на кој е на челу Драган кој нас е овако топло дочекао. Просто сме одушевени овим призором овде у Македонији. Наступали сме со Црном Гором. Желимо сви, као и ја, и сви народни, и сви наши членови културно-уметничкого друштва, смо презадоволни овде у Македонији и просто се надам позив у следеќе године. Мислам дека самиот настан зборува сам за себе. Тоа ден е денеска, како што гледате, позитивен, расположен. Јас сум задоволен и пресречен. Продолжува сајмот и утре. Што очекувате за последниот ден? Па програмата е таква, третиот ден е изложбено продажен дел чист. Денеска завршуваме, денеска е маѓарско-руски црногорски ден. Целодневна програма до 18 часот, а после тоа утре само изложбен продажен дел. Како и секоја година, така и оваа година, нашето училиште Киро Бурнас зеде настап на овој меѓународен убав настан органска трпеза. Како што се може да се види од изложбениот штанд, нашите ученици и наставници на вистина се потрудија на најубав можен начин да ја представат македонската трпеза. Македонска трпеза која изобилува со разновидни производи, богата трпеза која што секогаш е убава, меѓутоа во есента е некако најубава, мислам дека ќе се сложите со мене. Ние можевме да си дозволиме да настапиме пред Кумановци, а од друга страна градот Куманово да биде запознаен со сето тоа што во моментот руска диаспора, значи луѓе кои што имат руско потекло или руси кои што дојдени тука по пат на поснов на брак, поснов на работа и така понатаму, со што се занимават? Негуват својот јазик, својата култура. Ние се представивме со културно-уметничко друштво Славјанка, кое што изведуваше руски песни. Имавме неколку балетски точки во изведба на нашата балерина и во Назензеровска. Многу ни е драго дека сами кумновчани учествува во нашата програма, затоа што имаме соработка со нив и ги замоливме да направат тоа Центар за странски јазици Албион, со професорот Цветан Арсовски, со кој што нас ни поврзва веќе, ова е наша трета соработка.